Јавното предпријатие Комуналец денеска ги промовираше двете метларки од 2,4 кубици за поефикасно собирање на отпадот од улиците. Две кубичната ги чисти главната улица, шеталиштето, патеките во паркот и старата чаршија, а 4,5 кубичната големите улици низ градот. Прашавме колку работници ќе изгубат работата. Нема се да се намали работната рака во Комуналец, него ќе се офати поголем дел, односно поголем број на улици за метење на улиците, додека тие луѓе што до сега работеа, ќе работат други работи во Комуналец, така да Комуналец како предпријатие стално има нешто повеќе да се работи, така да нема никој да изгуби работата во јавното предпријатие Комуналец. Ако пред 5 до 6 години јавното предпријатие Комуналец беше одлика на катастрофа во поглед на хигиената, сега сликата е сосема друга. Хигиената била на повисоко ниво, но и се работило со современа опрема како во Европа. Од денеска во Битола ќе има исто така една доста современа опрема какви што имаат и останатите европски градови. Се надевам дека ова многу ќе придонесе уште повеќе да се подигне нивото на хигиена во нашиот град. Веќе знаете дека во тој дел имаме доста добри резултати, значи ѓубрето се собира максимално ефикасно. Се надевам дека со новите опреми што ќе ги снабдуваме понатаму во јавното комунално предпријатие, значи нивото навистина ќе биде врвно. Новата опрема Комуналец сам ќе отплаќа од данокот за јавна чистота. Метларките се од фирмата Джонсон, околу 50% застапени во светот за оваа намена, инаку не се нови, туку половни. Овие се работени машини, но повторно во фабриката се ремонтирани, се е на нив променето. И ваквите машини таму во Англија коштаат, поголемата кошта 140.000 евра, додека помалата кошта некаде 98.000 евра. А ние двете машини до регистрација донесени во Битола кошта некаде околу 61.000 евра. Крстевски во Комуналец оди со уште еден мандат. За десетина дена ја очекува ѓубретарката, додека вториот камион од овој тип, за кој Советот одобри кредит од Стопанска банка за 3 милиони денари, го очекувале до нова година, со што возниот парк на Комуналец ке се комплетирал.